I can still feel the beauty. And even after nights of rain, that's what makes us different, babe. Млади, талентирани и енергични, бендот Stoned Hedge од Тетово го одликува автентичен алтернативен звук и креативност. Бендот започнал со креирање и на авторска музика и веќе го има снимено својот прв албум. Велат, сите сме автори на албумот кој содржи осум песни. Секој е задолжен за својот дел, а за време на нивното свирење може да се почувствува хармонијата помеѓу нив. Stoned Hedge се состои од четири членови: Ангела вокал, Марко на тапани, Шорти Исмаил на гитара и Деки на бас гитара. Формиран е март 2018. Првин почна како ковер бенд, ама после тоа решивме да правиме авторска музика и сега планираме да настапуваме само со авторска музика. Моментално сме четворица. Шорти Исмаил на гитара, Деки на бас, Марко на бубњеви и ја вокал. Како кавер бенд немаш многу избор како да се определиш. Само свириш тоа што би сакале луѓето да слушнат, барем според мене, така сметам дека се сите кавер бендови. А веќе кога правиш авторска музика имаш повеќе избор да експериментираш и да направиш све што сакаш понатаму да слушаш и другите да слушаат. Сите во бендот слушаме различна музика и затоа сметам дека се измешани многу стилови, но ако веќе би морала заклучам на некој стил е најверојатно инди рок. Сите се самоуки. Самите се учеле да свират на инструментите и голем дел од својата енергија го посветуваат на напредување и креативно изразување преку музиката. Имаат настапувано не само во Тетово, туку и во Скопје и во Гостивар. Секаде биле добро примени од публиката. Бевме океј примени, иако тој момент тезгата, односно изборот на песни, не беше конвенционален, да речеме, како други песни, други бендови кои што свираат метал или некој класик рок. Баш ние бевме насочени кон по алтернатив рок музика со некои други елементи, така да може првично им беше чудно нашиот избор на музика, ама како не запознава, мислам дека создадовме некоја група на фанови или обожаватели, кои што мислам дека од моментот на кавер свирење ќе се пренесат, ќе им се допаѓа и нашата авторска музика во иднина. Членовите на бендот се надеваат дека наскоро ќе се стабилизира ситуацијата со пандемијата и ќе можат соодветно да реализираат промоција на својот прв албум.